Good morning, angels. Good morning, Charlie. Заедни олицетворение на Чарлиевите ангели задолжени да ја донесат правдата во лов на вештерки, за други во пакт на ѓаволот да го спроведат пржинскиот договор. Гурнаа митот на недопирливите, покажаа дека фаталната убавина, поправилно е фатална. Шефот ми рече, 8 години затвор не ти бегаат. Нека лежи ѓубрето. Ајде сега нека лае против шефот. Пичка ти материна, ти дојде моментот. Буквата Т им беше омилена. Таргет, Титаник, Тортура, ТНТ, Транспортер, Тврдина, Трезор, Топлик и Тендери. Може би во групата ќе додадат уште некој, но целта и натаму останува иста. Прво осумничениот не ценевме дека постои опасност од бегство. Исто така таква оценка немаше и за останатите лица и затоа беа побарани само мерки на предпазливост. Сепак во војната победуваат оние што најдолго се борат, но и го знаат своето место во рингот. Документот пред кој се дала заклетва дека правдата е непобедлива, очигледно многу луѓе кај нас се уште не го сваќаат како сериозно оружје, кое на крајот ветрот кој непредвидено ќе дувне, може да се врати како бумеранг некому, а со тоа и да ја запечати неговата судбина. Сепак во моментот, еден човек во свој раце ја држи судбината на СЈО, но и на новата влада. Со ноншалантна насмевка пак двојцот ги отвори вратите за правдата, за други ќе ги затвори, ново затворска келија. Отвори ми бело ленче вратата, жалам портата. Како и да го привлекоа вниманието на јавноста, ја разбудија надежта и очекувањата. Обвинителската тројка ја одбележа 2016 година, но ќе и пресуди на 2017. Се чини ги разбија тезите дека кој ќе стигне може да ја креира судбината на ветената земја, бидејќи живееме во општество кое може и мора да функционира според закон и устав.